Локални избори 2021 година. Локални избори 2021 година. Како носител на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ, Дејан Продановски е денешен наш гостин. Вие бевте дел од советничката листа на опозицијата во Советот на Обштина Прилеп и ова советничка функција, јас би рекла, не ви е непозната. И токму поради тоа, веднаш ќе преминам на прашање, која е слабата точка на градот? Каде треба прво да се делува? Па, добро е да ве поздравам прво. Ви благодарам што ме поканивте да бидам еве ваш гостин. Ова е второ моје гостување во ваша емисија. Искрено ми е чест и задоволство кога има медиуми кои што се заинтересирани за политичките збиднувања во градот и неговата околина. И еве, уште еднаш голема благодарност за она што го работите и што се трудите околу овие теми да бидат актуализирани во нашиот град. Како што рековте, јас се и уште неколку дена сум актуелен советник во овој мандат 2017-2021 година. И верувајте дека од она што се видовме во овие 4 години, сметам дека се идентификувани точките во кои што градот мора подхитно, односно управата на градот да се поправи. Ако земиме во обзир дека во овие 4 години очекувавме сериозен прогрес на овој град да биде онака како што беше зацртано во минатото, да стане европски град, да ги има сите привилегии, граѓаните, квалитетот на живот секојдневно да се подобрува, за жал морам да констатирам дека воопшто не е така и не се случува тоа во овие 4 години. Ако велиме дека локалната самоуправа е ова локална влада која што треба да се грижи за збиднувањата во градов, тука верувам дека треба да го идентификуваме сите како граѓани најголемиот недостаток кој што го има Прилеп како град. Знаете, имаме една парола која што вели дека Прилеп нема ниту една мана, меѓутоа во овие 4 години и те како се констатира големи недостатоци во функционирањето на градот. Јас сакам само да потенцирам, бидејќи еднаш и дискутиравме, дека Советот е највисокото одлучувачко тело во општината. Иако градоначалничката функција е вака многу симпатична и сака да доловат многу мина, но сепак Советот е една од најважните точки на одлучување во сите општини, не само во Општина Прилеп. Вашата кампања е кон промени и обединувања, кампањата на ВМРО-ДПМНЕ. Што треба да се промени во Прилеп? Прво, веднаш, сега. Како што рековте, најважните одлуки, односно одлучувачката политика или насоката во која што ќе се движи во иднина градот е токму Советот на Општина Прилеп. Ако во Советот на Општина Прилеп изградиме таква тенденција да тој се грижи за промените да дојде во градот, мислам дека вистинското место во Советот и за луѓето кои што во иднина би го представувале градот во целост, со тоа што ќе ги поддржува или ќе гласат против некои одлуки кои што би требало да се случат во градот, тогаш очигледно е дека Советот на вистина е онака како вие што велите и така е и по позитивните законски прописи, дека е на вистина телото кое што треба да биде орган кој што ги дава насоките во кои што би се движел градот. Градоначалникот, иако, како што рековте, е по атрактивна позиција за сите ја гледаат, таа е извршна функција. Советот е онај кој што ги дава насоките. Градоначалникот е извршител само. Значи, главната тежина треба да биде на Советот на Општина Прилеп. Затоа тргнуваме и со ваков еден слоган во овие избори, така и идејата во иднина како треба Советот да функционира. Еве сега ја користам приликава, пошто сме во предизборија, да кажам и дел од работите кои што ги планираме ако станиме власт за која што претендираме и верувам дека имаме позитивно расположение во градов, е тоа дека советниците мора да си ја зазема функцијата која што навистина му заслужува, ама и да ја оправда. Во таа насока, во иднина, секој еден советник ќе се биде задолжен за одредена целна група во градов, за одредена урбана заедница во која што ќе биде во секојдневна комуникација. Може ова го кажале многу претходно што седеле во вашиот медиум, може во други медиуми, меѓутоа мора навистина после 30 години независност и функционирање на ваков систем и после 2004-та, после локалната
после територијалната прераспредела, општините ги добија своја лик, мислам дека заслужено е, конечно, секој советник да си го одработи местото за кое што ќе биде избран од граѓаните. Тоа е една од работите. Една од многу важните работи за која што посебно и вие, медиумите, новинарите реагиравте, е тоа дека Советот е поприлично затворен. Ние мора, Советот, таква е му и функцијата, да биде отворен за граѓаните и за сите заинтересирани. Во иднина ќе предложим, односно ќе спроведиме да биде седниците како во други соседни општини што се иснимени и видео и аудио материјал да има од секоја седница, да се чува како архивски материјал, за да се знае на тие седници, односно граѓанството да биде запознато што се разговарало и во која насока се носеле одлуките кои што треба да биде од интерес за секој еден граѓанин во општина Прилеп. Прилеп заслужува да има среќни граѓани. Тоа може би малку подолу во моите прашања ќе ви го поставам, што значи и дали може да има среќни луѓе во Прилеп и во Македонија. Но се разбира, економската моќ е многу важна на населението, добар животен стандард. Може би тоа не може да го направи локалната самоуправа. Но прашањето ми е, што треба Советот на Обштината, што треба локалната самоуправа да измени, да дополни за еден економски развој на градот? Во оваа насока, знаете дека не се неограничени можностите кои што ги има локалната самоуправа и Советот на Обштина Прилеп, меѓутоа, тоа не значи дека нема улога која што може да се одигра за да се подобри социјоекономскиот живот на граѓанството и со тоа да добиеме, како што викате ние, посречни граѓани. Да го подобриме квалитетот на живот и да нашите граѓани живеат во една финансиска стабилност која што секој еден европски граѓани, мислам дека заслужува од 21 век да има. Што подразбирам под ова, дека Советот на Општина Прилеп треба да се погрижи да ги има сите предуслови секој еден заинтересиран инвеститор, дали тоа се работи локален, дали се работи тоа од државно ниво или во најдобра варијанта она што беше тренд во еден период да биде тој странски инвеститор кој што ќе го збогати пазарот на трудот, ќе има голема побарувачка на работници за да ги пополнат тие слободни работни места и со тоа добиваме еден го затвораме круг, односно добиваме ситуација во која што на помал број невработени, тогаш фактички ќе би се зголемила таа плата која што имаме, би се зголемил животниот стандард и така идиме до целта, односно Прилеп, во Прилеп да живее посречни и поуспешни граѓани и како што рековме финансиски да биде стабилни, односно да не чувствува некоја финансиска нестабилност и да живееме во 21 век, дури поголем дел од граѓанството живее на рабо на сиромаштијата. Има ли такви идеи, проекти во овие 4 години, доколку дојдите на власт или успеете овие 4 години да бидете дел од власт? Точно така. И во нашата програма за овие локални избори е ставен голем акцент на економскиот развој на градот. Знаете дека во локалната самоуправа има одделение за локален економски развој, знаете дека постои одделение за урбанизам, кои што треба да ги постава основите. Во нашата програма стои дека тоа дека сериозен акцент ќе се стави на инфраструктурно уредување на економските зони кои што се предвидени во градов, посебно тие Прилеп 4 и Прилеп 5, кај што е потребна само мала инвестиција да се комунално инфраструктурно да се уреда, со тоа што ќе му се дај сериозна предност на следни некои инвеститори да побрзо стигнат до објект во кој што би се вработиле поголем број на граѓани од нашата општина. Кога зборуваме за инфраструктура, тука би е спомнале и патната инфраструктура во градот, патната инфраструктура во населените места. Би спомнале, се разбира, во рамките на инфраструктурното делување потребни се и поголеми зелени површини. Градот да добие може би и некои поинтересни содржини кои што би биле во интерес на младите. Каков е во тој дел Прилеп? Како се планира за Прилеп? Ако, велам, вие ја добијате можноста граѓаните да гласат за вас? Добро. Во овие 4 години мораме да бидеме реални и да признаеме дека по однос на тоа инфраструктурно и комунално уредување многу малку се направи. Се влезе во некои зафати кои што од некоја преголема желба на оваа актуелна власт уште неколку дена завршивме со
колапс на старата чаршија, завршивме со потрошени граѓански пари кои што не добивме никаков бенефит како граѓани и како функционирање на градот. Тука можам да спомнам неколку проекти кои што оваа локална самоуправа ги почна и ги направи. Средствата од буџетот се истрошени, дел од средствата се преземени обврски во иднина да се дава од буџетот и покрај тоа што знае дека мандатот завршува во 2021 година. И верувајте, не е воопшто пријатно да имате проект кој што некој следен, иден градоначалник треба да ги доплаќа цеховите кои што се направени во еден претходен мандат. Се тргна во реконструкција на булевара, на кој што од она што требаше да значи зголемена функционалност и разобувување на градот, добивме само една огромна нефункционалност и, како што ви кажав, колабирање на старата градска чаршија. Ако и еве и тоа, да ја гледаме позитивната страна на тоа што се направи, ако постои воопшто таква позитивна страна, требаше да се почне по еден обратен редослед. Еве прво, основниот проблем кој што има граѓаните кој што сака да функционира во центарот на градот е тоа што има сериозен недостаток на паркинг места. Со реконструкцијата на булеварот, според оние бројки кои што јас еве ги имам, може би не се точни, но околу 250 паркинг места се изгубени. Тие 250 паркинг места значаја место кој што граѓаните ги оставаја своите автомобили и сакаја да се ги заврша секојдневните обврски кои што ги имаја. Значи и колабирање на економијата и се доведовме во ситуација, не знам, после градењето на старава градска чаршија од, не знам, 700-800 години наназад, да ни биди повеќе од половината празна, повеќе од 50 објекти ни се празни и не функционираат. Сето тоа требаше да се направи една сериозна анализа, тука ја гледам и логата на Советот, да се отвори една дебата, да беа вклучени сите фактори кои што функционира во градов и да се направише еден план како тоа, еве и како што реков, ако гледаме дека е позитивна работа таа реконструкција, да се земеа во обзир сите фактори и на крајот на денот требаше она што се менува, односно паркинг местата, прво требаше да се обезбеди соодветен паркинг простор за да се сгрижат тие места кои што се изгубија со реконструкцијата на булевара, па потоа да се преминеше на негова реконструкција. Ова во овој случај иди како да почнавме објектот да го градиме од кровот па надолу. И дојдовме до сериозен застој на центарот на градот. Ако како фотографија изгледа многу добро со тие обоени велосипедски патеки, верувајте, по функционалност може секој граѓанин да каже дека тоа воопшто не е ни функционално. Понатаму со тие еколошки автобуси кои што се набавија, се потроши огромна сума на пари, граѓански пари, се потроши буџетот, потроши 1 милион евра. Да не навлегуваме, ние поднесовме соодветни пријави по однос на тој дел, милион евра да потрошите за 4 автобуси кои што еве на дневна основа не функционираат сите, затоа што имаме информации дека од 2 до 3 автобуси секогаш се по гаражите и се со сериозни дефеци. Дури имавме и советничко прашање поставивме и директорот на јавното претпријатие кажа дека дури едно од возилата и повеќе месеци стои во Скопје кај сервисерот и не може да биде направено. Значи граѓаните им се потрошија парите, а не видоа никаков бенефит. За се што се случува во градов, некако почнавме и да ја обвинуваме короната, меѓутоа некои работи се случија и пред ковид кризата, што значи дека да купите современи автобуси кои што на голема врата се промовираја дека се еколошки и чисти, а да немате станица за танкирање на гориво, навистина е сериозен проблем. Тие возила секојдневно на неколку дена колку што има обрт да направа со гориво, одеа во Битола да танкира гориво. Која е загубата да правите 100 празни километри до Битола и назад за да натанкирате гориво. А од друга страна, популистички се фалиме дека биле еколошки тие автобуси. Екологијата е секогаш оправдана, меѓутоа средствата залудно да се троши од граѓаните, ни подразно не е оправдана. Понатаму, населбата Сточен Пазар се испофалија локалниве власти дека ќе изграда нов мост во населбата Сточен Пазар, што е навистина за поздравување. Меѓутоа, со оглед на конфигурацијата и со оглед на она што го видовме како изведбено решение, мислам дека оние средства кои што се потрошија 37 милиони денари, градски пари, мислам дека се претерана сува за да се направи еден мост од толкав распон. Верувајте, на никој еден, на ниту еден граѓанин не му е вака јасно зошто тие средства толку се потрошија, се праја анекси на анекси и така натаму. Тука ја спомнувам и од тие неколку проекти кои што ја направија и таа
детска градинка која ќе почне актуелно во градоначалник да ја прави. По нашо како анализи го правевме 2,5 милиони евра да потрошите за градинка е навистина премногу. Но, вие ни кажавте оно што се случуваше последните 4 години. Имате ли какви решенија за градскиот превоз? Значи ли тоа дека овие автобуси вие ќе ги сфрлите ако дојдете на власт? Значи ли тоа дека ќе го преуредите ли плоштадот? Значи ли повторно давање на пари од граѓаните за нешто да се промени? Што вие би направиле во овој дел? Значи, како што постои создавање на проблем, постои и решавање на проблем. Не го зборуваме туку така. Сигурно нема ниту еден здраворазумен човек да се дрзни да реконструира нешто на која што била извршена реконструкција и за која што биле потрошени сериозна сума на пари. По она што јас го имам како сеќавање, повеќе од 80 милиони денари се потрошени за реконструкција на булевар. Ќе биде нонсенс некој да дрзни сега тие 80 милиони денари, тоа е фактички како да сте ги зеле, да сте ги скинали и да правите нова реконструкција на реконструираното. Иако бевте сведоци дека тоа се случи. На ново реконструиран булевар се случија нови реконструкции. Што се однесува до превозните средства во јавното градско предпријатие за превоз или во јавното предпријатие за просторно-урбанистички планирања, верувате дека со тие средства можеше да се најди друго решение, е сериозна сума на средства, со која што може да се купа помали возила. Имаме ние како општина сме избративени градови со повеќе низ цела Европа. Таму ситуацијата е друга, финансиски се помоќни и возилата се обновува на 4 до 5 години. Можеше да се купа и половни возила, кои што за наши услови ќе беа поиче од сериозна опција од она што како предпријатие беа воведени. Друга една опција постои дека дури да се купува 4 големи градски автобуси, може да се купа многу повеќе мали возила кои што би биле на достап на граѓаните и во околните места. Значи има решение на проблема. Ако има добра воља, ако има искрено и честно работење, верувате дека проблемите на граѓаните и тоа е функцијата на овие претенденти кои што сака да стана и на власт, дека треба да решава дел по дел од проблемите на граѓаните. Кои се вашите предлози по тој дел? Имаме сериозна програма, издржана програма и можам слободно да кажам дека ова е се едни од ретките избори кај што програмата се формираја самите граѓани. Ние потрошивме еден сериозен период од нашето време да ги собериме овие предлози. Најлесно е да седните во некоја канцеларија и да си напишите програма каква што сметате дека треба да биде, визионерска без разлика каква да е, а да не ги допира реалните проблеми на граѓаните. Тргнувајќи од оваа мисла, ние како општински комитет презедовме една акција и бевме неколку месеци на терен низ нашите урбани заедници, низ руралните урбани заедници, кај што ги собравме предлозите. И разговаравме со граѓаните, оние кои што присуствуваа се разбира, меѓутоа, објективно е дека мислењето кое што има тие граѓани, дека ги опфаќа проблемите на поголем дел од жителите на таа урбана населба, и ги собравме проблемите, односно ги собравме приоритетите кои што тие граѓани ги гледа дека треба да биде решени во овој период кој што предстои, во овие 4 години мандат кој што го бараме. И тие беа преточени во хартија. И сега ние на предлозите кои што ни беа даени од граѓаните бараме поддршка од нив. Значи го затворивме круг. Побаравме барање, видовме кои се проблемите, тоа го предлагаме како решение во нашата програма и од тука ја бараме поддршката на граѓаните. Дека имате безброј средби со граѓаните, со пензионерите, со младите, со работниците, со спортистите, со културните работници, што најмногу бараат од вас? Што е приоритет? Што е најважно? Ја имате програмата, се разбира тоа се сите различни структури, различни генерацијски структури, различни профили и така натаму, но што најмногу бараат граѓаните? Што сакаат граѓаните за да се направи одредена промена во овој град? По нашо низ разговори, како што спомнавте, ни сите целни групи, ја да ги наречиме, ни сите структури, ни сите столбови на општеството кои што живее и функционира во градов, верувајте дека некако прилепски луѓе се им недостасува комуникација со локалните власти. Сака да со некој да разговара, сака да ги кажа проблемите кои што ги тишта. И верувам дека тоа е единствениот начин за решавање на проблем плюс во иднина.
ако го слушаме гласот на граѓанино ние, по-лесно и по-брзо ќе стигнеме до решавање на тој проблем. Мислам дека е она проблемот единствен кој што ги им тежи на сите овие кои што ги спомнавте граѓани кои што функционира во различни области е тоа што никој не ги слуша нивните проблеми. Секој функционира по некоја замислена патека, а не на реалните проблеми кои што ги има граѓаните. Ние треба да му се вратиме кон граѓанството, да ги слушниме проблемите кои што ги има и да пристапиме кон нивно решавање. Се дури системот не профункционира така, нема да има успех и нема да има среќни граѓани во прилив. Секоја една група на граѓани си има проблеми кои што ги тангира и ги допира. Ние мора, како локална идна локална власт, да ги слушниме проблемите и да бараме решение за истите проблеми. Ние може да напишеме програми визионерски какви што сакаме, меѓутоа тие не ги допира граѓаните. Не им дава дух дека тие проблеми ќе им биде решени. И она клучното што сметам според мене дека треба видно да се случува е тоа дека градов конечно треба да го воде искрени и честни луѓе. Луѓе кои што сметат дека и виднина треба да продолжи да живе во градот, треба да се соочува со граѓаните на дневна основа, а не само да го искориста мандатот за лични привилегии и после да остана проблемите, дури и понаталожени да остана да му тежа на граѓанството и на овој град кој што го имаме, а верувам дека ако во некогаш во минатото сме успеале низ квалитето и успехот на одредени наши сограѓани да изградиме држава, сметам дека сега имаме повеќе од голем капацитет да направиме овој град да си го добие местото што го заслужува, да биде еден успешен град на успешни и среќни луѓе. Често се дискутира, тоа го зачавне на почетокот, важноста и улогата на Советот, на локалната самоуправа, на сите структури кои што работат во интерес на граѓаните, во јавен интерес на граѓаните. Па прашањето ми е, што со администрацијата во локалната власт, во јавните комунални предпријатија, бидејќи често се зборува и на сите анкети што ги прават одредени структури, тврдат дека имаме пребројна администрација, нефункционална, тешка, непокренлива администрација. Ке има ли редуцирање или ке следат нови вработувања ако вие добијате довербата на граѓаните? Еве, вака, прво мора еден вовед во ова прашање, па да дојдеме до она конечно вие што ме прашавте. Правевме една анализа на колку средства од граѓаните се потрошени за привремени вработувања во локалната самоуправа. Верувале или не, во овие 4 години се потрошени повеќе од 80 милиони денари за привремени вработувања. 80 милиони денари. Тоа е повеќе од претходната власт, кога беше ВМРО допоменена? Далеку повеќе. Неколку кратни повеќе пати зголемена вредноста на привремени вработувања. Е, сега идиме до една друга ситуација. Во ретие, ако имало потреба и зголемен обем на работа, средствата сигурно би биле оправдани. Но, да имате град во кој што 4 години си издаени само 10 одобренија за градење, а имате администрација која што за дополнително ангажирање на работна сила потрошило 80 милиони денари за 4 години, на вистина не оправдава. Ништо по-различно не е сликата со јавните комунални предпријатија. И комуналните предпријатија ќе доживеа сериозен колапс ако продолжи овој тренд на вработување. Јавното комунално предпријатие водовод и канализација од 150 вработени сега има 310 вработени. За 4 години. Јавното комунално предпријатие комуналец од 370 сега има повеќе од 430 вработени. И вработените најчесто се не во оние трудово интензивни дејности кои што ги извршува јавното комунално предпријатие, туку се тоа е во администрација. Значи, давателите на услуги и оние кои што го движа јавното предпријатие не се тука офатени во овие вработувања, туку чисто администрација. Згрижување на партиски кадри. И за тоа гледате градов како не изгледа. На секоја чоше имаме по еден кратер. Отворени ровои од ископани од реконструкција на некој дел од водоводна или од канализациона мрежа на секој чоше. Хигиената на градот да не зборуваме. Тоа не е субјективно мислење, меѓутоа градот поинаку изгледаше пред 4 години. Пред известно време бев во едно населено место, верувајте дека е катастрофа. Да не се задолжи населените места да си плаќа фактура за подигање на смет и таков
таков неред да има во тие населени места, наистина не дозволиво. Во урбаниот дел од градов, исто така, контейнери преполни, тоа не било слика во минатите години. На толку вработени и ваква слика да имаме во градов, наистина не дозволиво. Што се однесува до тоа дали ќе има или нема да има дополнителни вработувања. Верувате дека треба да пристапиме како општество на се што е на непродуктивен кадар кој ше вработен, треба да навистина да не биде натовар на буџетот на општина Прилеп. Мора ние да застанеме да имаме продуктивност, мора да има компетентни луѓе кои што ќе се врша работата и луѓе кои што сака да работат. Не е само да влеземе во администрација да седнеме и после барањата на граѓаните кои што се да нема кој да ги исполни или некој му суди на пауза или некој има поважни работи од тоа. Јавната администрација тука заработува, тука се ги храни семејствата и треба да испорача за тоа. Треба да ги слушни барањата и маките на граѓаните и да одговори на тие барања. Не може да чекате 5 дена за потврда за точна адреса, да ви изда од локална самоуправа која што потрошиле 80 милиони денари за привремени вработувања. Уште еден поразителен факт е тоа што нашите граѓани потрошиле 6 милиони денари да плата надоместок за легализација на бесправно изграден објект. И на тие 6 милиони денари да стода виса во буџето затоа што не е издадено решение. А законската обврска е за 15 дена најкасно да има издадено решение за легализација на тој бесправно изграден објект. Значи, локалната самоуправа собрала 6 милиони денари, а не испорачала за тоа ништо. Пари кои што граѓаните ги потрошиле во тоа. А на сметка на тоа дополнително 80 милиони денари потрошиле за привремени вработувања. Нема оправдување за тоа. Нити некој сме, нити мора да ги оправдува овие вработувања кои што се непродуктивни и трпа граѓаните на крајот на денот тие такви непродуктивни вработувања. Лично вие, Јодановски, зашто се залагате, бидејќи еве ги препознавате, ги знаете приликите како долгогодишен советник, па и често имате средби, еве рековте со граѓаните, ги препознавате и приликите, и барањата, и прашањата на граѓаните, и функционирањето на Советот. Зашто лично вие би се заложиле? Јас лично како човек прво мислам дека, па се враќам на основното, дека Прилеп заслужува да биде понапред од вашето. Прилеп не заслужува да биде број еден на црната листа на починати граѓани, сограѓани од оваа пандемија, да бидеме број еден во светот по 100.000 жители. Навистина не заслужуваме. Прилеп заслужува да има сериозен прогрес. Прилеп заслужува да има здрава економија. Прилеп со она како што го има како минерално богатство заслужува да биде број еден град во светот. Прилеп заслужува она што е единствениот производ кој што го имаме, кој што ни носи свежи ресурси од надвор, свежи девизи, тутуно, заслужува да биде број еден во градот. И сето тоа, како човек, јас би се заложил да добија место кое што го заслужува. Не смееме да си дозволиме единствената култура која што не носи сериозен финансиски импакт во градов. Сериозен. По последниве пресметки, повеќе од 18 милиони евра не завршија во градов заради тоа што беше ваква каква што беше откупната сезона оваа година. 18 милиони евра тие се пари од граѓаните кои што ќе завршија во градов. И че имавме и поголем број на отворени дуќани, че имавме и посречни граѓани, че имавме граѓани кои што може да си дозвола храна, облека. Ние не смееме да си го дозволуваме тоа во иднина. Имате ли за тоа решение во вашата програма? Она што ја тангира локалната самоуправа и за сите проблеми кои што ги допира граѓаните, решенија има. Решенијата ви кажав, ако го слушните гласо на граѓанино, и проблемо и решението е тука. За секој отворен проблем, ако има добра волја, има и решение. Идниот градоначалник има менеджерска функција. Може да се заложи и пред централните власти, и овде пред локалните власти, проблемите кои што ги има прилепчани, а ги офаќа поголема група на граѓани да биде решени. Има решение, за секој проблем има решение. Треба добра волја, само искрен и чесен пристап. Верувајте ми дека има решение. Не се тие толку сериозни проблеми кои што не можеме да ги надминиме. За секој отворено прашање има решение. Затоа ни се тука граѓаните. Ние имаме квалитетни граѓани кои што се компетентни, кои што си ги познава своите области во кои што работа и функционира. Решенијата ни се тука на дофат на раката. Ние треба само да го изменаџираме процесови, да имаме што е можно помал број на проблеми кои што би ги допирале нашите граѓани.
И се разбира, сме држава која што голем број на млади се иселуваат, он не, не случајно и Прилепе еден од градовите каде што младите го напуштаат како град. Има ли или колку има сигурна иднина за младите во Прилеп во рамките на вашата програма? Ние како генерација, вклучително сите што живееме сега, современици што сме ново време, имаме таа врска. Не смееме да дозволиме ова бела чума која што ни се случува да продолжи понатаму. Ќе останеме без популација. Ова е навистина сериозно прашање. За ова да го поправиме треба да се вклуча сите. Без разлика на политичка, без разлика на верска, на етничка, на било каква припадност. Ова е прашање кое што сите ги допира. Белата чума не прашува нити од која вера си, нити од која политичка партија си. И она што мене посебно вака ме допира како човек, ме тангира, е тоа што последниве години младите луѓе не си ода заради финансиска нестабилност, си ода заради несогласување со системот кој што постои. Како што ви кажав, младиот човек не е навикнат. Овие наши млади луѓе се и поприлично едуцирани, и поприлично запознати со работите кои што се случува, со отворањето на границите се и прошетани, виделе како функционира светот. Не може во еден современ живот да чекате за една обична административна работа со недели. Не може да некое право кое што ви е загарантирано, да не можете да го остварите заради волја или неволја на некој одреден службеник. Од тоа си заминува младите луѓе. Ние мора да го поправиме овој систем во кој што живееме. Единствениот спас за намалување на овој тренд кој што е сега на иселување е тоа. Имаме ли некакви идеи за да можат младите да останат тука во Прилеп? Не само, не зборувам само за можност за вработување. Има ли некакви, би рекла јас, проекти кои што би ги задржале младите да бидат се почесто тука во Прилеп, да ни се вратат во Прилеп, па и од другите градови во Скопје најчесто студираат и така натаму? Сигурно дека има. Младиот човек сака да биде вклучен во општеството и да биде вклучен во одлуките кои што општеството ги носи во негово име. Ние се помалку имаме вклучено млади луѓе во донесување одлуките. Сите позитивни законски процеси пода во насока да младиот човек се поиче биде интегриран во носењето на одлуките, така и овој последниот закон за млади кој што се направи измена и задолжена секоја локална самоуправа да направи совет за млади. Ние овде во овој период од една година скоро од која измената на закона направен немаме донесено, не сме го формирале тој совет на млади. Ако ги интегрираме младите во донесување на одлуките и на политиките кои што се за иднината на градот, верувате дека и тие ќе почувствува некоја обврска, затоа што со давањето на обврска земјата и мора да учествувате во процесот, да го поправате процесот, да му дајме шанса на младите да не поправат. Да учествува во процесите кои што се случува во општеството и тоа е единствениот начин да ги интегрираме и да ги задржиме овде во општеството. И сериозно прашање ово со економската политика. Ние мора да создаеме услови да има што е можно поголем број на слободни работни места за да ги задржиме тие млади луѓе. Имаме сериозен капацитет на млади образовани луѓе кои што може да сериозен придонес во нашиот град. И ние мора како општество, како политички чинители, како економски, како сите вклучително во овој општествен систем, да се вклучиме во поправањето на тие младински политики, односно вклучувањето на младите во општествениот живот и нивно задржување во градов. Бидејќи сме на половина од политичката кампања, како ја оценувате, бидејќи сите учесници со врза на фер кампања? Преземената обврска е едно, почитувањето на врските од таа конвенција за фер кампања, мислам дека се далеко од она што се подпиша на хартија. Ние посебно сме допрени од моментот што на нашиот кандидат за градоначалник е извршен сериозен удар на неговата безбедност, односно на заканите кои што беа упатени до него и до неговото семејство, што според мене во ова плуралистичка историја која што имаме од 30 години не се случило ваков преседан. Има сериозни индици дека тоа е направено од некои нарачатели, сите докази се предочени до пред органите, меѓутоа повратна информација нема. Органите молча по долго време. Познат е и сторител, односно оној кој што ги упати заканите, меѓутоа повратно немаме ништо.
Од тука сметам дека оваа кампања ќе биде далеку од фер и коректна. Од друга страна, и како председател на Обштинскиот комитет, имаме сериозни индиции дека ќе се користат многу неконвенционални средства во оваа политичка кампања, што значи дека ќе биде многу, пак повторувам, далеку од фер и коректна. Сме сведоци на гласини дека се злоупотребува гласачкото тело со подкупи, со закани, со уцени, и сметаме дека тоа е далеку од она што треба нормално да се случува, односно да биде една фер и демократска кампања како што се служи во Прилеп. Тоа беше Дејан Продановски, носител на советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам многу што ни бевте гостин во емисијата Радио што се гледа. Ви посакувам да имате успешна кампања и се гледаме, се разбира во следна прилика. Ви благодарам уште една што ни бевте гостин. Локални избори 2021 година.